Јас потекнувам како што рековте од рурална средина. Моето детство помина во рурална средина. А меѓутоа цел живот мечтаев да бидам во услови во градска средина, затоа што тогаш уште од мали нозе забележав дека условите во село град не се воопшто исти, затоа што кога завршив основно образование до осмо одделение, понатаму средното го продолжив во градот. Во градот кој што беше оддалечен 22 и кусур километри. Немаше јавен превоз редовен, имаше, меѓутоа не беше соодветен, така да ние уште како ученици со 14 години моравме да остануваме под наем. Изнаемувавме соби во кои што престојувавме додека одевме гимназија. Во Радовиш, сами моравме да се грижиме за себе, за своите пари, за својот буџет, за огрев, за загревање на просторијата, за храната, значи и за учење во исто време. Од секогаш сум ги гледала со восхит моите соученици кои што после часовите зимно време си одат во топлите домови кај што имаат храна готова, ги чекаат родителите дома, ги пречекуваат срдечно, нели, на тоа им се восхитував, значи, и тогаш заклучив дека јас морам да се школувам, да живеам во град, затоа што во градовите имаат многу подобри услови за живење, многу подобри шанси за раст и развој понатаму. Имав среќа што моето семејство, иако живее во рурална средина, беа и исто така и они воспитани во духот на така да кажам интелектуалноста, повеќе сакаат да учат, беа напредни луѓе своевремено и ме поддржуваа цело време во школувањето. Предходно во моето време немаше јавен превоз редовен кој што ги носи учениците, школството не беше бесплатно, сега и тоа бесплатно не беше, значи обврзно, кој сакаше можеше да оди на во гимназија. Сега имаат други услови за учење. Овозможено им е и средното, имаат превоз обезбедено, не мора да остануваат, не мора да се грижат за себе, се враќаат во своите домови. Значи тоа е добро. Меѓутоа се уште има во руралните подрачја недостатоци. Значи во однос на квалитетот на живење, во однос на економските услови. Што би било подобро? Овде може, бидејќи имаме училиште до четврто одделение, би можело да се направи да биде барем до осмо одделение, да можат луѓето да си ги пуштаат децата во училиштето до осмо, односно до девето одделение. Би било подобро и за децата, и за родителите. Затоа што на тој начин би биле поблиски до своите домови. Во однос на здравството, можам да кажам дека тука последните 8-9 години, од кога почнав да работам јас, здравството е на многу повисоко ниво, отколку до тогаш, до 2009 година, кога ја отворив ординацијата. Од тогаш многу убаво ме прифатија одешното население, посебно жените, затоа што поголемиот дел од нив не знаат македонски. А тоа е проблем заради тоа што ги кочи при барањето на здравствена помош, бидејќи не се разбираат со лекарите, не можат да си ги кажат своите маки. Од сегаш, значи, јас од кога завршив осмо одделение, после го продолжив школувањето во Радовиш 4 години каде што престојував. Понатаму на факултет се запишав во факултетот Свети Кирил и Методи во Скопје, на медицинскиот факултет,
и таму поминав едно добри 7 години. Така да, кога се вратив, веќе со завршен факултет и почнав да барам работа, најдов работа во Радовиш. И мојот сопруг исто така работеше во полицијата и тој беше веќе вработен во полицијата, така да се овозможија веднаш услови да останеме ние во Радовиш, односно во градска средина, кое што и толку време ја посакував, нели, да бидам дел и јас од таа средина. Воопшто има развиток, иако се затворена средина овде ова население, има развиток во однос на тоа, да речеме, пред 20 години како било и сега како е. Кај нас тоа се случило многу поодамна, да речеме, пред 40-50 години, моите роднини, да речем, близки, и во тоа време завршиле факултет, доктори станале. Меѓутоа, овде тек сега, последните 10-15 години се развиваат кон тоа поле, значи имаат луѓе кои што се со високо образование, со средно образование, додека остатокот од населението се на ниво на писменост. Тоа значи дека знаат некои да си го напишат името и толку. Не знаат македонски, не знаат како да се снајдат во административните институции и тоа ми е многу голем проблем и на мажите и на жените. Жените во тој поглед имаат многу повеќе проблеми, пред се заради тоа што овде општеството допрво почнува да се развива, а општеството е многу традиционално. Се уште тука е многу важно честа на жената, на девојките, затоа што некои од нив почнуваат веќе да се опуштаат и одат во школа и во повисоките класови, во средно образование, меѓутоа сега се јавува друг проблем, затоа што патуваат заедно со нивните врсници и поголеми. Значи, врсници и се јавува проблем, бидејќи мислат родителите дека ќе се залюбат и тогаш ќе морат да се женат во таква една средина, каде што обезчестувањето на девојката се уште е проблем, значи се уште не се зборува за тоа, меѓутоа тоа е проблем. И многу од нив така завршуваат, значи не продолжуваат со школството или ќе се омажат на млади години од 15 до 20 години максимум. Овде жените немаат економска слобода. Значи, работат заедно во заедница со мажот и со парите располагаат и двајцата. Меѓутоа, ја немаат економската независност. Они сами не заработуваат пари. Немаат можност да работат. Да сакат да работат, нема каде да се вработат прво. И сега радост е тоа што почнаа некои да се ослободуваат во однос на тоа. Неколку жени почнаа да работат во фабриките кои што се во близина. Меѓутоа, пак и тоа не им е пристапно на сите. Затоа што тие жени што патуваат, патуваат заедно со своите мажи и со кола морат да одат до Радовиш, каде што ги чека автобус и одат за Штип или за Струмица, зависи каде работат. Меѓутоа, некои го немаат таа можност. Они би сакале тука да имаат, значи, услови каде би можеле да работат, каде би можеле да си заработат пари за екзистенција и да располагаат со такви средства. Мажот оди само кога е значи јазичната бариера проблем. Тоа значи дека оди каде што нема кој да преведува, да, кај гинеколог одат со мажите, затоа што нема кој да преведува, ако има кој да преведува, порете. Здравствената заштита сега на, мислам, ова ниво, примарно ниво, каде што работам јас, е задоволително и даат сами жените, без проблем, затоа што го знам нивниот јазик, затоа што ме разбираат, затоа што ми веруваат. И да бев маж, тоа немаше сигурно да изгледа така. Значи, за помладите жени би требало имаат интерес, заинтересирани се за курсиви по македонски јазик, да научат да зборуваат барем основните работи, да ги знаат. Имаат, гледам, интерес жените за пуштање на децата во градинка.
имаме просторно услови во ова село, каде што би можеле да се изведе таква една настава. Значи, има потреба од градинка. Барем неколку часовно дружење на децата би помогнало многу и на тие мајки, во однос на социализацијата, а исто така и на тие деца. Значи, тоа е во однос на населението. Сега имаме наши проблеми во однос на функцијата на здравствениот систем. Многу работи може да ги лекуваме, меѓутоа се јавува проблем во системот кога треба пациентот да оди за да препише некој лек. Има лекови кои што мораат да бидат препишани од специјалисти и тие се со ограничено време на траење, извештаите, и мора да ги обновува или на 2-3 месеци или на една година. Мора пациентот да му дадеме упат да оди кај специјалистот, да му препише извештај со препорака за терапија, да се врати повторно кај мене, да му препишам рецепти за лекот и да оди повторно во градот. Значи, произлегуваат проблеми во однос на тоа што немаме аптека овде. Значи, немаме лабораторија, немаме специјалисти. Затоа треба да одат во градот, а често пати или од економски причини, или од други причини, семејни може да не отидат и да не го добијат соодветниот лек. А патот, ке речете дека да, блиску е, меѓутоа во зимски услови е непроден. Значи, во Радовиш може да нема снег, ама тука може да има снег. И не е под надзор на општината. Луѓето си го чистат колку што можат со своји средства, со своји трактори, така натаму. Најчесто браковите се овде малолетнички. Ретко има девојка која што, да речеме, останува немажена после 18 година. Тоа се исклучоци. Најголемиот дел од нив се мажат на 15 години. Не знам кои се причините, ама мислам дека допренесуваат и социјалните мрежи за тоа. А и тоа стравот од обезчестување на девојката. Кога веќе се дознава за врска љубовна помеѓу нели девојче и тогаш веќе треба да се превземат некои мерки за да не се обезчести девојката да стапи во брак. На некој начин се принудени да стапат во брак. Тоа е многу битно и тоа е многу тука е многу цврста традицијата за тоа. И затоа најчесто мораат да се омажат, не го продолжуваат школувањето. Многу се ретки тие што сакаат да се школуваат и да го продолжат школувањето. Се викам Нермина Изаири. Значи, откако памтам за себе, јас сум инвалид. Од 6 месеци на возраст доживеав детска парализа. Не дека сум била во ваква состојба до предраѓање на трите деца. Значи, како што кажав, откако памтам, јас сум ваква и во ова состојба завршив основно училиште. После основното училиште ми ствараше проблем, бидејќи средното училиште беше во град. Така да испадна во нашето село, се префрлија неколку, како да кажам, некои оделенија од основното училиште се префрлија во нашето село, бидејќи беше големо, требаше средно. Така да исто така завршив и средно училиште. Исто со ваква тешкоти. Најмачно ми беше во зимскиот период, така да и куќата ми беше далеку од училиштето кај што беше во селото. Ама сепак со некои потешкоти, големи или мали, ја имав намера да завршам нешто. Значи, кога бев запишена на средно училиште, нормално имаше некои други деца од другите села,
ме гледа со некакво возбудливо око, де ме како можам да достигнам, како идам, како се качувам, како се симнувам по скалите, дали можам ја како инвалид човек да завршам нешто, да постигнам нешто, но јас ја постигнам целта, тоа што ми беше намерата ја постигнам. Значи, завршихме со средното училиште, сакав да се запишам на факултет. Моите родители не можеа да го прифатат тоа, да се запишам на факултет, бидејќи требаше уште подолго да патувам. Требаше да сменувам две комбиња. Значи, од моето село до едно друго село, после од другото село до град. Беше тоа што Тетовскиот универзитет, шта, само што се отвори, ја бев другата генерација. И таму исто така се ме прифатија како некако со резерва. Дурне ме видоа како човек сум, дека можам и јас со нив да се дружам, дека не сум нешто посебно што не можат тие да ме прифатат. Добро се прилагодив на тоа општество, на тоа друштво, завршив до втората година. После имаше некои си политички измени, се признава, не се признава факултетот, така да ја, мојата намера беше да завршам нешто, да си постанам сам свој човек, да не бидам зависна од родителите. Така да одлучив да се запишам во Приштина. Не сакав другите две втори години што ми остана да застанат. Значи, се запознав со маш ми, тој е полесен инвалид од мене, иако има и тој преживеано детска парализа, ама е подвижен од мене. Мене целта уште пред да се запознавам со него, не дека немав некои други прилики, но сакам да го имам со патникот на животот, значи, поспособен од мене. Ја замислував иднината дека ако имаме ние деца понатаму, значи тој да ми помага во животот, не да бидат сите наслонети кон мене, пошто ја жена ко жена има потешко и у животот, да постанеш мајка на работа, наваму, натаму, сакав тој да ми ја даде целосната поддршка. Иако се соочувам во животот со големи тешкоти, ми причинува задоволство дека станав уште и работничка, освен тие другите што ги постигна во животот. Е, сега, како сум прифатена во обштеството? Во обштеството, таму во селото кај што живеам, во село Милетино, некако сум мала резерва ме примија. И уште од почетокот, кога ќе ме погледнат со голо око, викаат, како ги постигнува работите, како можела да стане мајка, како може да ги нахрани своите деца, да чисти, да работи по дома, да ја намести малата што иде во градинка. Дурне погледне, дурне ме виде самата себе си како си ја вршам работата. Тогаш тие донесуваат некој заклучок дека може инвалиден човек да си живее нормален живот. На работа бев прифатена добро. Доаѓање од работа ми е некако потешко кога идам дома, испотена, истоштена, сепак децата бараат од тебе. Треба да спремниш вечера, треба да им помагаш преку домашните работи. Е, сега, домашните работи понекогаш ги одредуваме со маш ми. Значи, понекогаш он ми помага и преку децата, и преку постанување на столот, раскревање на маслата, од како ќе вечерам или ќе ручам, така некако. Значи, треба да ни се пружи некоја помош. Например, нашите деца идат на училиште. Ние не можеме со таа плата што ја земаме. Нели, нам ни е потребно повеќе. Например, мене ми е потребно да идам со кола од најблиску место, ми е потребно да идам со кола. И таа не иде со вода, и таа иде со бензин. Значи, трошиме дупло. Зошто сум горда во животот? Горда сум во животот дека постигнав да завршам факултет. Правен факултет. Постигнав да се вработам. Постигнав да станам жена. Постигнав да станам мајка на три деца. Значи, кога станувам на сабајле, иако се соочувам со големи тешкоти, значи има за што да ве преживеам тие тешкоти.